Маја, многу ми е мило што денеска бекстејч имаше можност да присуствува на оваа конференција која што навистина од големо значење и за помладите и за постарите, но повеќе некако за помладите. Прво кажи ми ти како си и нешто откри за конференцијата за нашите гледачи за што се дискутираше. Така, ви благодарам прво за вашето присуство, многу ни значи ваквата поддршка од медиумите. Конференцијата Чувари на мудроста е инаку дел од кампањата Да ги слушнеме и гушнеме, која што е наменета за повозрасните генерации. Таа кампања ја започнавме со цел да им дадеме до значење на овие генерации и да покажеме дека се уште ни се исклучително потребни. А оваа конференција е некако ја креира најголемата вредност на самата кампања, бидејќи тука денес ги спојуваме двете значени генерации, возрасните и младите. На сцена ги имаме исклучителни професионалци, експерти или како што ги кажуваме чувари на мудроста, кои што имаат животно искуство и знаење кое може да го споделат, а од друга страна имаме младите кои што се жедни за да ги запознаат овие нивни искуства. Дефинитивно една од главните цели на оваа конференција е да се спојат, или како што самата напомена, двете генерации, но која друга цел има всушност оваа конференција? Да им дадеме еден ветер во грбот на младите, да имаат можност да ги слушнат животните приказни на овие експерти и професионалци кои што се наши гости, да ги искористат нивните искуства во трасирање на својот пат кон иднината. Заедно да создадеме иднина која што ќе биде полна со генерација која што прави промени подобри во општеството. Колку оваа конференција може да помогне? Сам дефинитивно помага, но дали е доволно? Треба ли уште нешто повеќе да направиме за да се направат оние промени кои што ги напоменај ти? Мислам дека секој еден од нас треба да дава свој допринос во правење на тие промени. Ние сме тука да дадеме како компанија на поддршка во креирање на таа свест, во давање на некоја можност каде што ќе ги истакнеме тие вредности, меѓутоа секој еден од нас како компанија, како државни институции или како единка треба да се насочи кон ваквите промени. Ти благодарам што беше дел од Бекстејч и многу ви благодарам што ете ова го организиравте, бидејќи навистина вреди и е потребно. Ви благодарам. Пред се добар ден, Благое, особено ми е драго што денеска сте дел од нашата емисија и што многу мина ќе имаат можност од вас лично да слушнат за како да се изгради една професионална кариера во нашата земја. Прво кажете ми вие како сте, како се чувствувате? Прекрасно се чувствувам, мене ми е особена чест што можам да присуствувам на ова и да кажам нешто од моето искуство. Затоа што во животот се се учи, ама сака многу работа, за да може да постигнеш нешто. Со првите говори на професорите и на кажаа точно, нема ништо разлика и во уметноста, само што кај нас мора Бог да ти даде. Не бива без Бог. 0,1%, ама Бог да има. Дефинитивно, вие најдобро можете да кажете кога станува збор за уметност и културата, дали се доволно развиени во нашата земја? Кои се тие недостатоци кои што на некој начин ги кочат младите да се внесат во оваа бранша, да се занимаваат и да просперираат? Односот на државата кон културата е на многу ниско ниво, бидејќи не се почитува вредноста на поединецот. Ако ја почитуваат вредноста, не може секој да биде во бекстејч. Он може по некои политички, не знам какви, но да го задржите вниманието и да бидете толку години, треба сепак да имате вредности. Индивидуални вредности, а кај нас во оваа држава не се почитуваат тие и се полошо и полошо. Тонеме со книжки, со партии и така натака. Тоа не може да се оди напред. Бидејќи ако размислувате за младите, вие, еве, пример ќе ви дадам. Универзална сала која била, сме растеле со нејзе, сите во Македонија, таа сега 5 години колку е таму се расправаат кој ќе ја гради, како ќе ја гради. Или сакаш да ја градиш, или не сакаш да ја градиш. Тоа е и во уметноста, тоа е и во животот. Не можете вие да купите авион ако немате средства, ако немате пари. Не можете да влезете да го играте Хамлет ако не ве бидува за глума или било која друга улога. Не можете да бидете новинар ако за тоа немате барем внатре пилето да работи, мора да работи пилето. За жал така е сега. Дефинитивно и тоа не ги мотивира младите за да продолжат и да се занимаваат со... А сигурно. Што ќе ме... Зошто да ме мотивира кога вие не ме признавате во тоа што јас го знам, го умеам?
Ви благодарам што бевте дел од нашата емисија и навистина ми беше задоволство што разговаравме и многу добри работи слушнав. Добро, ние имаме години за тоа.